доколку работите и работните задачи на повисокото работно место може да се реализират во рамките на скратеното работно време и обемот и тежината на работите и работните задачи не се причина поради кој што работникот користи скратено работно време, работникот може да се распореди на повисокото вреднувано работно место, меѓутоа тоа треба да биде во согласност со работникот.